Загаденоста на воздухот во Скопје е проблем што ја пресекува секоја сфера на урбаното живеење, поради што мора да ни е врвен приоритет на решавање во престојниот мандат и водилка при креирањето на сите градски политики, почнувајќи од третман на отпад, енергетска ефикасност, урбанистичко планирање, па до дизајн на сообраќајна инфраструктура и зелени набавки. За разлика од минатото, кога многу малку или речиси и да не се изрекувале казни, извршени се изминатиов период на објекти кои што поседуваат Б интегрирани еколошки дозволи, прекршочни платни налози и глоби вкупно 90, врачени решенија за задолжување се 33, надзори 35 вонредни, како и опомени 290. Изречени се глоби во висина од 1000 до 53.000 евра.